би ви дал обврска на сите пратенички групи, дополнително и независниот пратеник присутен како член на оваа анкетна комисија, до понеделник да доставите листа на сведоци кои што мислите дека би било добро да ги повикаме на сведочење пред анкетната комисија. Број 3. Јас ќе превземам обврска да направиме една табела на сите информации кои што биле присутни во медиумите. Но тоа ќе биде условно заради тоа што веродостојноста на сите информации кои што биле присутни во медиумите не можеме да ги потврдиме. Не во оваа подготвителна фаза, освен за неколку за кои што имаше официјална потврда од Министерството за внатрешни работи и од јавното обвинителство, но како работен материјал кој што нема да биде предмет на гласање, усогласување или претресување, мислам дека е добро да го имаме за да го знаеме целиот тек на состојбата, а тоа ќе помогне при изготвување на хронологија на настаните. Број 4, исто така, предлагам секоја пратеничка група и независниот пратеник член на оваа комисија, доколку процените, да доставите предлог до понеделник, дали треба да се изврши посета на одредена институција во Република Македонија, која што на некаков начин е поврзано со оваа работа. И број 5, исто, дали сметате, и доколку сметате, ве молам тоа да се достави исто така до понеделник, да се обратиме писмено до било која државна институција која што би можела со податоци и со информации да ни помогне во спроведување на нашата обврска пред собранието на Република Македонија. Значи, 5 работи се тие кои што сакав да ги предложам како договор за работа, значи да утврдиме заеднички план за работа, пратеничките групи и независниот пратеник да превземат обврска да достават предлози за листата на сведоци, да се оставиме една табела со информации кои што досега биле лиферувани од страна на медиумите, со резерва, овој материјал нема да е предмет на гласање, туку ќе е предмет само на работен документ за нас, да утврдиме список на институции кои што треба да ги посетиме и да утврдиме список на институции од кои што писмено би побарале информации околу овој скандал. Тоа е тоа што јас сакав како вовед да го дадам за оваа точка. Отварам расправа, дали некој бара збор? Повелете. Доколку никој не бара збор, би ве замолил дали може како заклучок овие точки да ги усогласиме за да бидат заклучок на анкетната комисија. Значи, доколку имате предлози за планот за работа да ги доставите до понеделник, листата на сведоци, листа на посети и листа на институција од кој што писмено би ги побарале информациите со обврски за сите, а обврска за председателот на анкетната е да достави еден список со информации кои што досега биле лиферувани во сите медиуми, од самиот почеток на аферата, па до денот на работа и после ќе го апдейтуваме сето тоа и со информации кои што ќе се однесуваат и на анкетната. Добро, предложените практично 5 заклучоци за обврски за оваа анкетна комисија ги ставам на гласање, ве молам кој е за. Дали има некој против? Воздржан. Еден, со еден глас воздржан, констатирам дека се усвоени ваквите заклучоци. Дали дополнително некој бара збор? Доколку не барат, тука ја затворам седницата. Во текот на денешниот ден ќе се договориме што е можно побрзо да одржиме следна седница на анкетната комисија. Ви благодарам.